Снимаме? Снимаме. Фокус добро е свето. Тргната да не свели црвени бегене. Поздрав екипа и добродојавте во ново видео. За сигурно едно од моите најомилени видеа до сега. Се надевам дека ќе ви се допадне, не се надевам, него знам дека ќе ви се допадне. Оставете лайк, коментирајте што мислите за ова, а ние идеме да го почнеме влогот. Од самиот старт морам исто така да нагласам, ова е водено според моите снимки. 80-90% успеав во сите артисти да ги прашам што мислат и пред и после настап. Клопи во некој концепт кој што мислам дека мене у моментот ми беше најприкладен, ниту да досаѓам нешто на многу на сите што настапуваат. Ќе видите моменти и ние сите што бевме отпослен и пред сцената и ние го си поминувавме, така да останете до крајот на видеото да видите целокупно што направи Слаткар. Како што гледате, ние сме бекстејдж дека на Слаткар ги чекаме Слаткар и пријателите да дојдат. Ја немам глас од преско од градиште, меѓутоа другата камера е таму. Јас се окривме нормално додека не дојдат сите звезди за снимање. Ние ќе снимаме кога ќе дојдат овдека, значи бекстејдж и после се префрламе таму напред. Бидејќи како што гледате од самиот старт ние дојавме прерано со мојот другар, немавме што да правиме, така да отидовме, пиевме едно кафе пред Билјанин извори во кафичот и после се вративме откако се наполни и стадионот и откако почна да доаѓаат артистите пред да настапуваат. Први беа Зибом, ги прашав што мислат која песна најмногу ќе изгрми. Еве може да слушнете токму они што рекоа. Овде ќе ги пуштиме сега Зибом. Денеска сме тука на концертот на Слаткаристика, Зибом во отвараат. Кажете ми дечки, која песна мислите дека највише ќе изгрми кога излезете вие? Ту, наша песна? Ваша песна нормално. Па се знае Смегдет, ја мислам дека... Ја мислам дека Смегдет. Изненади нешто друго, не знам. Ајде ќе видиме што ќе каже вечерта. Како ви се допаѓа атмосферата до сега? Супер бомба, луѓе има. Кажете ми дали ќе пеете заедно, верувај, со Слаткар. Тоа ме интересира мене. Ќе видите, не можеме да откриваме моментално. Ете така. Добро. Фино. Ви посакувам среќа, сакам да изгрмите како и Браво, секогаш. И нормално кога излегоа Зибом беше хаос. Во меѓувреме додека настапува дојде и Слаткар кој малце веќе доцнеше, меѓутоа може да му простиме. Моментално Зибом газат на бина. Ние сме тука во бекстејдж. Тука се сите, буквално сите што ќе настапуваат. Пријателите општи на Слаткар само што стигна, меѓутоа не позариша торите. Очекаме Слаткар. Како најава за влезот на Слаткар беа хор на деца, меѓутоа слушнете колку предобро звучеше како за самиот почеток за загревање. Имам сила после се, лака продолжам, имам храброст во мене, да не запирам. И после тоа нормално се дуаше влезот и на Слаткар. И само слушнете оваа прекрасна атмосфера. Она е страшна добра како Според моите снимки следно следуваше влезот на 2 бона, така да пред да влезат 2 бона ги прашав што мислат која песна најмногу ќе изгрми кога ќе излезат они на бина. Тука сме со 2 бона на концертот на Слаткар и нас највише од сите ни интересира што мислите вие која песна највише ќе изгрми. Нема да пееме многу, така да ќе пееме една и тоа е Еверест. Еверест? Да и добро. Еверест највише грми. Не, чекај, ама пееме и Диаманти заедно со Марче, така да Диаманти мислам дека да. Диаманти? Да, дефинитивно. Мислам дека морам да кажам Кун беше во право за тоа што го кажа. Не ти треба злато, ти си Како ви се сега атмосферата сега вака за почеток? Брат, одлично, мислам дека е одлична шанса за сите што сме тука. Марко е човек што има отворено многу врати за сите нас, така да полно срце, полн стадион. И најдобар ментор. Не ти треба злато, ти си ништо. Волим чанки, само дијамант.
Еден од најемотивните моменти е кога излеза и синот на Слаткар на Бина, така да осетете оваа емоција што не може да се опише со зборови. Тоа е човек што го сакам најмногу на цел свет и за кого имам напишано една прекрасна песна. За која, ако се качи, јас ќе можам да ја испеам. Моша, дојди сонце моје. Поле толку виновен, душо не ми, за тебе без мислење се питам. Проблемот е миновен, љубов не мина, само да дирам на смека. Само да дирам на смека. Следен настапуваше Пајак, така да еве пред да настапува Пајак го испрашавме што мисли како ќе работите на Бина. Екипа тука сме со Пајаче на концертот на Слаткар. Како се сега атмосферата, презентација. Прекрасна енергија, прекрасна атмосфера. Реално колку луѓе има. Со сите сме тука, колеги мои, поздрав до нив сите. Да. Публиката е прекрасна, така да вечерва ќе лудниц. Ќе згази. Да. Па ти, ти посекувам многу среќа. Дали сме спремни, Охрид? Дали ќе ме сакаш? Сега малце ќе ви оставам и неколку видеа да видите ние како си поминувавме и пред Бината. Мислам дека доволно вака објаснување малце да осетите и вистински атмосферата. Ти си топ за да те влезам, ти си топ за да те левам, ти си топ, ти си топ за да те гледам, ти си топ за да ти влезам, ти си топ за да те левам, ти си топ, Падни, стани, животот не стани, падни, животот е шоу. Сакам да го следам во фака, животот е сон, животот е убав, така, али добар филм е така да се фураш. Ше ти ми требаш. Намести се профил, ајде. Сите живи ги прашам, само тебе не те прашам. Дотерам, стој. Ајде, дотирај се. А нема да ми рокнеш некој блиц за да ме улепшеш? Па бубав си вака, ајде. Може? Колку, од 1 до 10? Од 1 до 10 бебо, ти си ми 50. Од 1 до 10 бебо, ти си ми 50. Ова не, ова ќе го скратиме. Кажи ми како си поминуваш ти сонцевото. Многу јако, прејако. Види го, покажи го. Замисли. Го покажавме. Деси ли? Сигурно бил со пиба на состанок. Калиопие. Попе треба подхитно да работи на... Ај, нема да кажам. Не, нема вез. На стайлингот. На стайлингот под хитно. Се ме прашаш, кажи, ајде. Како се поминуваш ти? Најубаво. На цел седради тебе му купи врече на 075. Многу пичи ја му цонат. Ај пиша да го замара. А сега идеме у кадар. Идеме Марадона. Hey, why you kill this one again? Живот дека те косим, не паке па топол како дом, дом. Во очекувана тишина, он те изненадува со бом. Вако тако ти не бираш, одгоре брато ти сервира. Роден во вуко јебина, што? Овде проблемот се решава со јебига! Слаткар вика овде проблемот се решава со јебига. Ти што го решаваш? Исто со јебе. Или, како што вика Слаткар, или ебеш или те ебат. Боје да Па бирај! Боје да ебеме. Реално! Овдека го имаме најголемиот хейтер на Поповиќ. Така, Ајде бокс, Поповиќ на бокс меч. ајде Поповиќ! на шампион. Животот е Марадон. Гајдок!
степа! Чекај, Чекај! Кликбейт. После 28 днива, кликбейт викам. Марадона! Што е? Мартин те предизвикува на бокс меч, али прифаќаш? 25.000 евра. Стану Козле од 6 квадрати. Тоа ако победам уште 25. Што рече? 25.000 евра, да му ги даеме? Не бе брат, 5 макс. Ама не вреди. 5 макс за 25 ќе најдам многу поевне. 5.000 за попови. 5.000 за попови. 2.000. 500 евра и нека ќути. Тоа. После модерирано време се вративме и во бексtage да видиме како си поминаа луѓето на сцената, а и да видите каква беше атмосферата уствари позади бината додека течеше самиот концерт. Екипица еве сме и со Огнен кој вчера. Терориста. Он почна да биде терориста. Вчера направи одлична забава. Бевме кај него, меѓутоа тоа не го снимивме. Како си поминуваш сега, брат мој? Брат, прекрасно, преубаво и многу ми е кеј во што го гледам вечера што се дешава. Поготово на 2 август, така? Поготово на 2 август. Сладкар, да не збориме кој сите знаеме, јас сум растел од дете со негова музика. Значи јас сум бил колку, не знам, 8 деление, колку 14 години. Јас сум продал, сум така кажано од прво деление сум почнал да ги Јас сум слушам. 29 и кеј ми е што трае толку години. Поздрав до сите што подржувате и многу ми е кеј само македонска музика. Поздрав до Сладкар, до сите организатори на концертов, сите гости. Ова е страшно добро, брат. Реално, респект. Фала ти, Огнен, ти посакувам и на тебе вакви успеси, брат мој. Боже, амин. А мене ме интересира вака за влогот, Сладкаристика концерт влогот. Вајаче, како си помина ти прво? Јас. На Скопски да збориш. Ама морат и на Охридски. Мора на Скопски. Морат на Охридски. Не, Не морат само ензерето да ви го срквиме. добри. Имав коментар како што гледавте вие во предходниот влог, се шишав на сред плоштад, брат. Не те видов јас тоа, брат. На сред плоштад се шишав. Кој те шишаше? Крунас барбершоп нормално најдобрите. Само вака да ти кажам. Ми пише еден коментар, освен што ни го срквите езерото, почнавте на плоштад да ни се шишате. Брат, значи дојдовте овде и катастрофа, ама да не зборам. Како си помина ти, Пајаче на бина? Преубаво, брат. Кажи. Прекрасна енергија. Прекрасна Чекај, сакам да енергија, те прашам, ти како си поминуваш? Ја, брат, си поминувам најбора цел, след искрено респект. Го чекам Сладкар исто. Сакам да ми ја пее класика, ама Сладкар нешто. Чекај ќе видиме, можда ќе ти изненадиш. Ја чекам таа песна со срце. Тој чишти. песна, а? Тој, да. Дефинитивно, да ме праша некој на која песна би искршил чашу кафана, класика би кажал. Ши ми се ти кажу? Најбоље. кафана не знам дали ќе ја чуеш, ама... Ама добро. Не сум упатен у прашањето. Како си помина на бина? Добро си поминам. Изненаден? Па позитивно изненаден, да. Респект, да. Ја искрено уште ја чекам класика, брат. Дали мислиш дека класика ќе ми ја пее Сладкар? Па јас се надевам дека до утре ќе пее Сладкар. И јас се надевам искрено. Може сите песни нека ги испее. Много са бален тука. Почи до Сладкаристика, почи до... Знаеш како, што ме праша како се чувствуваш, Желе имате едно интервју пред едно 15 години на првиот концерт и века го прашуваат како се чувствуваш, века евентуално. Вечерва се чувствуваме евентуално. Респект. Па, братче, да си ми жив и здрав. И ти посакувам вакви успеси и дупло поголеми. Дај Боже. А не ми е убаво вака, многу е висок. Снимаме? Снимаме? А? Клек театра на прсти вака. Како си помина, искрено на бина згази, респект. Си помина ти, ме интересира мене. Брато, пред се ми е многу драго, искрено од срце што после толку многу години македонски артист пуни на 2 август на Илинден во Охрид пун стадион. Со вакви прекрасни луѓе, гости кои се респектираат меѓу себе. Се најжи. Сите вас заедно. Прав македонски празник, пуно ми е срцето и душата, живи све. Фала ти многу, се надевам на 27 декември, така беше концертот. Ке сказиме пак, ти посакувам преголем успех, сте најдобро од мене и фала ви на сите вас што не одржувате на во живот. Фала ти многу. Екипа, искрено ова го чекував, многу долго го чекав овој концерт на Сладкар. И го чекаме и Сладкар да ни даде уште интервју и ќе завршиме со влогот реално, затоа што ми е последен ден, сакам последен да се видам со сите луѓе што се тука што не сум се видел и што да ви кажам, последен да ставите лайк, шер и субскрайб. И ево го Дижи Зимски!
Поздрав. Кажи ми, која пијачка ти е поред до сега? До сега ми е четврта, окей. А уште многу други следува. Чекај, уште колку време имаме Не е битно и да заврши, ќе продолжиме да пиеме. Пред се сакам да ви честитам на овоку прекрасна организација, на прекрасен концерт. Респект, кажи ми како ти се поминуваш ти после сите, нели, организации, промоции и сето тоа. Па добро, ова е рекордна година со 4 големи концерти стадионски што ги има Прагма продукција. Реално респект, да. Да, имавме нели од сите врсти на музика, да кажам, од Мак Моторкан па надалje, па и така. Нас како продукција ни е најважно кога народот е задоволен, односно кога има насмеани лица. Овој концерт ни е посебен на сите нас, бидејќи е рекорден концерт за македонски артист. Нема македонски артист што направи у Охрид на 2 август повеќе од 10.000 луѓе. Реално јас сум исто презадоволен од фактот дека сите македонски инфлуенсери, пеачи, сите го поддржаа ова. И затоа сум пресреќен зашто македонската музика живее. Не ни треба веќе таа странска музика, можеме да пуниме со наши. Секој може да слуша каква музика сака, но најважно е да се поддржуваме самите себе. Значи, ако немаме сложност, нема да имаме ни успех. И затоа секогаш не биле поуспешни, не знам, од Србија, од Хрватска и од другите земји, затоа што они се сложни, а ние кога си копаме очи еден на друг, само се распленуваме. Така да мислам дека со овој концерт ќе се сменат многу работи. Јас се надевам искрено. Да. Така да, од пеачи, инфлуенсери, актери, спортисти, сите јавни личности, народот знае да препознае искреност. Така да мислам дека многу работи. Фала ти многу, се надевам на уште многу вакви успешни концерти. Фала ти на тебе, да поддршкаш. Фала ти. Ма мене ми овој по профил си не ми го крадете. Не е фер. Имаме светла. Вака, ќе го правиме интервјуто. Вака? Да, двајца да имаме од профил. Кажи ми како се чувствуваш вечерва? Прекрасно, пред се како да дојдов на едно убаво гости, кај својот мој драг пријател Марче Сладкаристика, кој што го сакам, го обожавам. Реално нема кој не го сакаме, Сладкар. Нема, тој што не го сака, не го познава. Толку ќе речам. Буквално да. Ево Марче се симнува. Сакам многу да си поминете. Да, фала. Ајде профилите да си ги задржиме вака. Сакам се најдобро ти посакам и фала многу зле. Да. Ова може би ми беше еден од најомилените моменти кога налетавме и на главниот, а тоа нормално е Сладкар. Марче, сонце ме небо на цел свет. Знаеш ли колку те сакам? Сакам само да ти кажам дека сум пресреќен за тебе и сакам што повеќе вакви работи да ни правиш, да ни устрекуваш најше на цел свет. Затоа ме да растеме сите. Сите да растеме. Најмногу те сакам што ми го направи ова на 2 август. Ти си сонце мое. После ова се вративме повторно пред бината, мал се доживаме како и сите нормални луѓе и налетавме и на Лазаров, така да еве што имаше и он да изјави за овој спектакл. Добре све е тука. Вау! Тука сме со најдобриот подкастер, јутубер, инфлуенсер во Македонија. Нема ќе се налутат се. Кој да? Само Попојич може да ми се наљути со ова. Си, брат, бе. Добар си, ми се свиѓа се што правиш. Не, ти си добар. И пошто сите информации ги имам информација дека те бацил у чело Сладкар. Да, гледам више луѓето во влогот. Ке се миеш? Не, више не се мијам. До крајот на животот. Само кажи ми ти како си поминуваш. Брат, искрено, многу убаво. Многу ми е кеф што гледам волку многу луѓе за концерт на кој што има многу наши македонски артисти и сум некако горд, брат, затоа што ако ние што сме помлади од Сладкар не видиме од ова дека можеме да направиме поголеми работи, преубаво е. Ти како си поминуваш? Јас сум стоп, искрено сите ги прашав, сите исто да го кажат, така да само може да се поддржуваме меѓу себе и тоа е тоа. Така. Дајте му subscribe, лайк, шер. Лазаров кажал! Чекај, кај те баци Сладкар? Овде. Каде? Чело. Каде е у чело? 5 пати ме бацуваше. И овде не се мија више. Ајде. Се од Сладкар ми беше нормално посладко кога ме бацуваше, ама добро и од Лазаров не е лошо, кога знаеш. Biće ne se izbuda,
екипа, јас си одам, поздрав Сладкар завршува сега, а јас идам да се завршим со одморот, така да, најголема срце до Сладкар, оставете лайк, шер, субскрайб, а ние се гледаме во наредното видео, уште појако! Како што видовте, тука се одјавуваме. Многу ќе ми значи да го ставите лайк и субскрайб. Искоментирајте што мислите токму за ова видео и за вакви настани. А ние се гледаме во следното видео. Поздрав!